Мулен Руж со маската Валкири беше прогласена за најдобра маска на овогодинешниот Струмички карневал. Во категоријата В групна маска од 20 до 30 лица, тие го освоија првото место со вкупно 70 бода. Вака одлучи жири комисијата при Организациониот одбор на Струмичкиот карневал, кои денеска ги прогласија наградите на најуспешните маски од карневалот. Во категорија А, групна маска со 50 и повеќе лица, првата награда беше доделена на Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица, кои годинава се претставија со маската Јин и Јанг. Здружението на граѓани Ѕвезден град со маската Замрзнати беа прогласени за најдобри во категоријата Б со групна маска од 30 до 50 лица. За категорија А, групна маска со 50 и повеќе лица, првата награда ја освои маската со реден број 9, Јин и Јанг, СОУ Никола Карев Струмица, во висина од 1000 евра во денарска противвредност, 65 бода. Во таа категорија уште една маска освојува прва награда, маската со реден број 19, Волшебна шума, СОУ Јане Сандански Струмица, во висина од 1000 евра во денарска противвредност, бидејќи имаат ист број на бодови, 65. Втората награда, маска со реден број 1, Разиграни кактуси, СОУ Димитар Влахов Струмица, во висина од 900 евра во денарска противвредност, 59 бода. Категорија Б, групна маска со 30 до 50 лица. Прва награда, маска со реден број 21, Замрзнати, Здружение на граѓани Ѕвезден град Струмица, во висина од 600 евра во денарска противвредност, 67 бода. Втора награда, маска со реден број 5, Тримерски порцелан, Газели Радовиш, во висина од 500 евра во денарска противвредност, 61 бод. Третата награда ја освои маската со реден број 27, Љубовна приказна, Здружение Струма, Струмица, во висина од 400 евра во денарска противвредност, 57 бода. Категорија В, групна маска со 20 до 30 лица. Прва награда ја освои маската со реден број 2, Валкири, Мулен Руж Анита, во висина од 500 евра во денарска противвредност, 70 бода. Втората награда ја освои маската со реден број 40, Цвеќе на сонцето, ОУ Никола Карев Пробиштип, во висина од 400 евра во денарска противвредност, 57 бода. Трета награда ја освои маската со реден број 23, Боите на природата, ОУ Герас Цунев, село Просениково, во висина од 300 евра во денарска противвредност, 52 бода. Во категорија Г, групна маска од 10 до 20 лица, маската Струмица Airlines на Мулен Руж го освои првото место, а Разиграна градина на Основното училиште Маршал Тито од Муртино беше прогласена за најдобра во категорија Д со групна маска од 5 до 10 лица. Во категорија Г, поединечна маска од еден до пет лица, првата награда и припадна на маската Струмичка дама, а во категорија Е со алегориско возило првата награда ја доби маската Љубовна приказна. Категорија Г, групна маска од 10 до 20 лица. Прва награда ја освои маската со реден број 13, Струмица Airlines, Мулен Руж Николов, Струмица, во висина од 400 евра во денарска противвредност, 67 бода. Втората награда ја освои маската со реден број 30, Белите соколи, Кико Стил, во висина од 300 евра во денарска противвредност, 66 бода. Трета награда ја освои маската под реден број 11, Пеперутки, Струмички викензи, во висина од 200 евра во денарска противвредност, 56 бода. Категорија Д, групна маска од пет до 10 лица. Прва награда ја освои маската под реден број Разиграна градина, Основно училиште Маршал Тито, село Муртино, во висина од 150 евра во денарска противвредност, 65 бода. Втората награда ја освои маската под реден број 36, Обоено стадо, Багашовски, во висина од 100 евра во денарска противвредност, 60 бода. Категорија Ѓ, поединечна маска од еден до пет лица. Прва награда ја освои маската со реден број 3, Струмичка дама, Даци Струмица, во висина од 100 евра во денарска противвредност, 67 бода. Втората награда ја освои маската со реден број 3, Диносаурус од Денвер, Иванови Струмица, во висина од 75 евра во денарска противвредност, 64 бода. Третата награда не е доделена. Категорија Е со алегориско возило. Прва награда, маска под реден број 27, Љубовна приказна, Здружение Струма Струмица, во висина од 500 евра, во денарска противредност 65 бода. Втора награда, маска со реден број 13, Струмица Ерлајнс, Мулен Руш Николов, во износ од 300 евра, во денарска противредност 60 бода. Во оваа категорија се доделува уште една втора награда, тоа е маската со реден број 5, Тримерски порцелан Газели Радовиш, во износ од 300 евра, во денарска противредност 60 бода. Трета награда, маска со реден број 21, Замрзнати, Карнавалско здружение Ѕвезден град Струмица, во износ од 200 евра, во денарска противредност 57 бода. И годинава жири комисијата при Организациониот одбор на Струмичкиот карневал, согласно усвоената програма во вид на стимулација, додели дополнителни награди. Ваквите награди им припаднаа на маските Рубикови коцки на Основното училиште Сандо Масев од Струмица и маската Црно и бело Средни училишта Куманово. Инаку наградите за најуспешните маски на Струмичкиот карневал ќе бидат доделени утре.